Благодарам на присуството и верувам дека ќе бидете коректни во однос на пренесување на све ова што е искажано на оваа пресконференција. Благодарам. Па еве, ви кажа, имате пепат. Тоа е, не може да ве разберам. 9 години не можем да ве разберам. Не знаете која ви е функцијата. Благодарам. Дека сели лежи, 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 дека с